Volkswagen стартуваше со продажбата на својот најголем и најмоќен електричен кросовер. Ја има ознаката ID UNYX 08 и е развиен заеднички со Xpeng, а ќе се произведува во партнерските погони на Volkswagen и JAC. Цените му стартуваат од примамливи 30.000 евра, за кои се добиваат 5 метри должина, 2 широчина и меѓуоскино растојание од малку над 3 метри. Произлезен од концептот ID Evo, има невообичаен дизајнерски израз, доста различен од препознатливите форми типични за моделите на Volkswagen. Основната верзија е со еден електромотор од 313 коњски сили назад, а изведбата со погон на сите четири тркала располага со 503 коњи. На купувачите на располагање им се две батерии, кои овозможуваат автономија од 630, односно 730 километри. Безбедносниот пакет е сеопфатен, а опременоста на кабината привлечна за кинеските клиенти. Располага дури и со мал ладилник. Иако некои би посакале, Европа не е во плановите за негов пласман. Развиен е само за Кина како дел од стратегијата на Volkswagen за задржување на позициите на најконкурентниот пазар за електрични возила во светот.